вршење и престанок на дејноста на универзитетот да се уредуваат со закон. Педагошкиот факултет Свети Климент Охридски во Скопје е дел, односно е само еден факултет од еден универзитет во државата, Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, покрај постоењето на само уште еден универзитет, Свети Климент Охридски во Битола. Според тоа, од Уставот произлегува дека со закон ќе се уредуваат условите за основање, вршење и престанок на дејноста на универзитетот, што само по себе подразбира услови за основање, вршење и престанок на дејноста и на членките на универзитетот, факултетите и другите научни установи. Универзитетот и факултетите подготвуваат кадри за целата територија на државата и затоа неговата дејност не е врзана за подрачјето на една општина или за потребите на една националност, туку за потребите на сите граѓани на државата. Од тука и правото граѓаните со високо образование да се стекнат на службениот јазик на државата, односно на македонскиот јазик и неговото кирилско писмо. Тоа беше првото барање, поопширно образложено. Второ, неотповиклива оставка на министерот за образование професор доктор Софија Тодорова поради дозволување на неуставен закон во нејзиниот ресор. Второ, неморал и нехуманост. Имаме штрајк со глад веќе 11 дена, министерот не најде за сходно да ги посети тие луѓе, без разлика дали се сложува или не се сложува со нивните барања. И ние, морам да ви кажам во шега, се договоривме да набавиме министерска фотелја, нели, за да го задржиме нивото министерско, и ја очекуваме министерката да дојде да не посети, да види каква е нашата здравствена состојба. Нагласувам уште еднаш без разлика дали се сложуваме или не во барањата. Трето, наше барање, донесување на законот за високо образование со право и студентите да учествуваат во јавната расправа по истиот. И четврто, мислам студентите не преку Сојузот на студентите и Диме Велковски, туку студентите кои што размислуваат. И четврто, укинување на квотите за упис. Горет, јас стојам позади моите зборови. Ќе почекам да кажете све што имате. Не е проблем, ќе почекам, кажете. Продолжете вие, само продолжете. Четврто, укинување на квотите за упис на националностите во високо образование, како услов за создавање на еднакви услови за упис на факултетите за сите кандидати, независно од нивното етничко потекло. Ние знаеме дека Република Македонија не е Франција, а верувам дека знаете какви имаат критериуми за образование во Франција, за да се зборува за меѓуетнички односи. Ние Македонија знаеме и